Како актуелен претседател на Советот за развој на Вардарски плански регион, во текот на минатиот ден имав чест заедно со моите колеги градоначалници, министерот за локална самоуправа и директорот на Вардарски плански регион да извршиме увид на завршните градежни активности во регионалниот центар за згрижување на бездомни миленици и ветеринарство здравство во Вардарскиот плански регион, наречен Шепа. Особено сум горд на тоа што за само 2 години успеавме заеднички од идеја се во ова да може да прерасне во реализација. Исто така би сакал да кажам дека веднаш по завршување на изборниот процес започнуваме со формирање на управен и надзорен одбор, како и со ангажирање на стручни лица со цел час поскоро да започне со работа токму овој регионален центар за згрижување на бездомни миленици. Со ова започнува една нова приказна, приказна во светот на животните, каде што секое бездомно милениче ќе има свој дом, кое претходно ќе биде третирано на соодветен, хуман и безбеден начин. Имено очекуваме дека ќе се елиминираат негативните последици по здравјето на луѓето, ќе се зголеми нивната безбедност и секако ќе се спречи ширењето на болести, како и загадувањето на животната средина. Исто така, овде би сакал да упатам една голема благодарност до донаторите, кои финансиски го поддржаа овој проект и би сакал да кажам дека и ние како локални самоуправи, односно како градоначалници, на последната седница на Советот за развој на Вардарски плански регион донесовме уште една одлука со која ќе определиме финансиски средства со кои ќе биде доопремен овој центар.